Добротворната организација, основана од православен свештеник во напуштеното туристичко село на Хиос, нуди засолништи и образование за децата мигранти кои дошле на грчкиот остров од Турција преку Егејското море. Отец Антониос Папа Николао, кој што е жител на Хиос, ја основал добротворната организација Арката на светот во 2014-та, и таа првично била основана за да им понуди заштита на грчките деца кои биле напуштени или злоупотребувани. Минатата година добротворната организација им ги отвори вратите на напуштените деца мигранти, кои се најранливиот дел од стотиците илјадници мигранти кои избегале од војна и сиромаштија во нивните земји. Напуштеното туристичко село каде што делува добротворната организација било реновирано од локалните волонтери и станало дом на 25 малолетни мигранти од Афганистан, Иран и Сирија. Одлучивме да ги отвориме нашите врати. Отворивме 4-5 куќи во селото за малите бегалци, за да не мора да живеат со возрастни и непознати лица во камповите на Хиос. Најмалку 1500 деца мигранти се заглавени во Грција и немаат безбедно засолниште. Голем дел од нив спијат на студот и постои ризик да бидат жртви на насилство, злоупотреба и експлоатација од страна на трговците со луѓе. Се плашев кога го напуштив моето семејство. Се прашував што ќе стане со мене, бидејќи сум сам, а патувањето е многу опасно. Се беше нелегално, а кога е нелегално, ако нешто се случи, нема кој да ја преземе одговорноста. Животот во Иран беше многу тежок за мајка ми и татко ми, и тие сакаа да одат во Белгија, затоа што вујко ми рече дека таму животот е лесен и многу подобар отколку во Иран. Европската унија минатиот месец го спроведе контроверзниот договор потпишан со Турција, по кој беше затворена егејската рута кон Европа и балканските земји ги затворија границите. Затворањето на рутата остави околу 2000 деца мигранти заглавени во Грција.